Не се снајдов, многу со мажите пичкари. Некако не ми иде. Таман јас ќе се нафурам. Чекај ме сега, јас ќе се спуштам на некого, ќе придам нешто, ќе направам. Вот ќе се повлечам, ќе се изфрустрирам. И на организатори ме упорно им викам, абе течки, не за джабе лезбејки со стендап комичарки. Кај сте виделе бе вие стрейтерка да е стендап комичар? Коля да рече, ма сега во последно време не сум ни тоа. Оти ништо не правам. Може слободно да не одам на хименопластика. Затоа што тоа кај мене веќе природно е срасна. Па така се бавам со многу представи, со многу играње, па со пак нови проекти, па сега ќе се бавам со радио, па сега ќе се враќам на телевизија, па пак ќе чувам деца, па многу сум амбициозна, а бе све правам, само не се ебам! Еве сега сите знаете, мојата вечна тајна е споделив со вас. И кога ќе излезете од овде, може слободно да раскажете како се поминате на сцена, и да ти кажемо, на, висно не си еве упичко. За греота. А шо, па не е фали нешто многу фина, е послабене за свој 43, како се држи о кебе, и од имаш кандидати од овие папучари, веше дошле веќе. Абе, дај имаш телефон да и учи на жена, ба,